поделушка шульца. Что ты? За что поделал? За что? Мора ми се иди да се откажам и от царштината, и от царштилако, и от царското име. Ама зашто? Како зашто? Поради абето. Абето? Кој абет? Како абет? Е тој, што себе ден си го зборувам. Абето за старите? Да, да. За старите, што ги носат в планина да умрат, палит звероите да ги изедат. Не, адет си е. Адет от стари останал. Не може ништо тука да се направи. Ти знаеш много, баба, знаеш дека адетот понекогаш е посилен и от законот. Знам, така е. Така е, ти, твоја татко нали го однесе в планина, го однесе. Го однесов, ама, на душа го носам. Секар ноќ го сонува. Еми, кога е така, зашто ти не седнеш убаво и вака да си го клаиш прстот на умот и да си размислиш? Како може да се сиктери за тој закон? Да не ги носат веќе старите в планина таму да умираат, зверовите да ги јадат. Еми, не ли адет е? Абе ти, ама тоа што не е од Бога, царот може и да го сиктериса. Велиш, можам да го сиктерисам? А ако размислиш, убаво? Еми, тога е да си го клам прстот на уму и да си размислам како да го сиктерисам овој абет. Ќе најдам му насил. Да трнеме, татко. Време е. Времето, Реле. Андре, синко ти, и тебе не ти се одема, и мене не ми се останува. Аде, то ти е тако. Не бива. Знаеш како е. Ке ти се смејате снафите. Аде, додеме. Така требало да биде. Абре, татко, душава ме боли, срцето парче ми се стори. Ај да не види тој што го измисли ова дете. Е, таков ја адето, цинко. Ајде, доди ме за порано, додека е ден да се вратиш. Не да веќе одам на ме стемнето. Thank you.
Аз мислам, татко, дека доста има тука. Не. А? Не си ход, не си ма повара. Зошто ме повара, татко, не ти се бендисува местово или? А, бе, синко. За бендисување гроб се бендисува, ама не сакам овде. Знаеш зошто? Оти. Зошто татко ми, мој, кога го донесов да умира, ова овде го остави. На ова место да умира или нечките да го изедат. Баш овде? Баш овде. Па затоа, ако може се однеси ме погоре, кога ќе умирам, барам да не мислам на него. Добро, татко. Ајде. Ајде што бако. Мисли да бъде Господ, Христото да го снайди. Един ден ке трябва и мене вака молят син да ме отнесе. Застани тук. Това е синко. Да не однесеш още малко по-горе. Не, татко. Оти. Нема повече ни горе, ни никъде. Тук само дома. Како дома? Тако го. Ке те вратам дома, има да те чувам, да те гледам, то дека сам не си умреш. Не, Дръсинко. Не може, че ти се смеят людето. Не знам аз дали ке ми се смеят или не. Само знам дека така ке те скриям, никой да не дозме. Никой. Ладно, видиш бе. Да ти кажам право, и мене ми се останува овде. Ама мислам да ти не има така. Слушай ме, татко, може би с ова што ќе го направам, ќе го растурам на лошадите. Може би с ова ќе направам две добри. Ајде, ајде прави како знаеш. Води ме дома. Ајде. Кучичево? Гледам! Дух видам, комшина! Дух, леле! Дойди да ти покажам, е! Оди, комшина, видиш? Не
Nije Dume. Ne. Znam ko je. A ništa ne znaš ti, beri tamo. Zdravo, prijatelje. Zdravo, prijatelje. Gde si trgao, a? Zdravo, živi da mi se vizgrato pince od 20 stoja. Pa što ne si zalipiš kartalje od ozdova? Mi treba i pinčinja neko je tako. Kader je? E, po... Da, po četak mace, po ubavinama. Čuf, deka si godno, tatko ti planina. E pa, godno sam, vreme veš. Da, samo da mi kažem pravo, mogu pa nažal. Mogu. Teško ti, a? Ajde, ne, pa ti što ima toliko teško, to si je, ajde, to starina si je tata, tako ostanalo, što se ti teško pa. Znam da je kaljotala, ete. I mene me boli duša, ja strela moj od da ga unosam, ova. Ništa? Pa ko je ovdje, ja čera godina sam moj. Aha. I baš gledam na okolu, znaš, da vidim da ne živ tatko ti, da ne najdam nekoja koska od mečkite. Ona ostanala. Tuku ne najdeš ništa. E pa vidi, vidi prijatelje, tu me pomoli da godine sam troja pogore. A pomore? Aha. A i zato ne si govina. E, zato. A ako imao sreća da si umri, lesno, Arnoće. I ja smijem to, ako umri u brgu, Arnoće bude. Ama može bi imao čovjek od sreće da si požive. E kako da požive se, što zboriš gluposti ti? E mi tako, jas... Včera bev kaj tebe, svakak nešto da pozajmam, pa... I čuf nešto... Kaj si čuf? Pa si mislim da ne je duhot na tatko ti. Kaj si čuf? Slušaj vam, prijatelje. Tako mi. Ti da si ogledaš duhot na tatko ti, a za moj da ne bereš gajle. Razba? I drug pat ko će sakaš da pozajmeš nešto od mene, ne da danas na vizbata, tu gdje se kačeš gore. Znaš kaj živam? Kako da znaš? Pa, majka ta. Ej, što mu stavate sa naroti? Ja znam što mu je. Ali si od starina tako ostanala, rekao mi što. Ja znam što mu je. Što mu je? Tatko mu. E? Go čuva vo vizba. Vo vizba? Znači, nego ostavim tvojima, tuko si ga vratio vama, da ne vize od mečkite, ne li? Si ga čuva tatkomu? Da. Idi. A zato i drugi ke zna. Koji drugi? Carot. Carot, tako i da kažiš. Ajde si ojme. Ajde si te dozvi, jer je naša to. I? Go vidok čestitu carot. I ja svidok čestitu carot. Što vide? Toj ti mi kaže. Co svoji oči go vidio kako go čuva u izbata. Tatka mu go čuva u izbata. Ha? Da, čestiti care, tatku mu go čuva u izbata. Demek tata. Da, čestiti care. Ja s mojo tatko go odnesao v planina, мечките да го јадат, а тој својот си го чува во визбата. Ако. Убо што ми кажавте. Слушајте ламу. За ова никому ни збор. А сега, лека полека, ојте си. А ја знам што ќе правам. Самиот знам. Најдов начин како да го сиктерисам овој лош адет. Адетот за старите? Како? Ке ги повикам сите оние што имаат однесено стари в планина, за да умрат. И ќе им речам вака, да ми направат еден синџир од песок и да ми го донесат овде. Синџир од песок?
И не може. Па тоа не може кој ќе ти направи синдживо песок, тоа никој не го направи. То му тука лежи зајакот. Веј се, ќе видиш. Само нека дојдат. Веднаш ќе пратам Абер, сите да дојдат. Народе, чујте и почујте, царот нареди, сите поданици кои однеле татко планина на умирање, да дојдат во царските дворови. Почујте, царот нареди, сите поданици кои однеле татко планина на умирање, да дојдат веднаш во царските дворови. Добро бе, синко, што е сега? Ниту јадеш, ниту соле смуавет правиш. А? Да не сме ти сгрешили ние нешто пак? Слушай, синко, да не се расчува за мене, а? Не можете да ми помогнете, затоа и ще ми зборувате. Полека, бре. Полека, бре, синко. Кажи ми, во што е твојата мака. Со нас, полесно ќе ја поднесеш. Така де? А? Царот, пушти набор по тваштината. Да пујдат сите кај него, сите што одвале родите в планина. Ага. Јас да ти кажам право, татко, многу си сплашив. Јас мислам дека дозна за тебе. Ага. Ама кога појдов таму, работата било за друго. Што, бре, синко? Значи не знае за татко. Не знае? Не знае, не знае. Епа, не, бе. Не е во тоа работа. Абе, ми нареди. Што? Да сме му направиле синџир од песок. Како, бре, синџир од песок? Така. Господа, чувај да брани, пак јас не знам во светот да има такво нешто. И, па и јас знам дека нема. Епа. И затоа сум замислен, не знам што да правам. Чекај, и што рече, ако не направите... Ако не направиме, рече дека на сите ќе ни летна в главите. Ми даде 3 дена да мислиме. А јас знам, и 300 да ни дадеше, пак не бидува. Тоа што не може, не може. Синџире песок. Аха. Така велиш, а? Так. И ми слушай, бе, синко. Ти веднаш требаше да ми кажеш мене. И јас зошто сум жив? За да ти поможам. И па така, бе, па треба да го кажеш. Чекай, бе, татко. Ти знаеш како се прес синџирот песок? Синџирот песок како се прави, јас не знам. Ама друго знам. Не му е на царот до тоа правење синџир од песок. Туку, тој сакал да ви го види умот. Разбираш? Е, затоа, ти ќе појдиш кај царот и ќе му кажеш вака. Чести ти, царе. Ние синџирот, кај да, еле, веќе го направиме. Ама, не ќе биде лошо да ни даеш еден од твоите синџири за да не го погрешим овој што го правиме, да ни даеш од твоите синџири како урнек, за да го направиме толку тако, како што сакаш ти, ни потенок, ни подебел, разбираш? Да биде исти. Е тоа. И ти мислиш, татко, дека ова ќе не ги куртоли главите? Ајди ти, оди и не бери гајле. Царот наш е мудар и умен и многу добар. Многу добар. И ете така,
Чести царе, ние додохме да ни дадеш еден синџир од песок, кој тие твоите, како за урнек. Оти кој ќе го правиме овој, шо ни кажа ти, да не го сгрешиме. Од кај бре, момче, го научи ти ова да ми окаиш вака? Сам од мојата глава го смислив тоа, чести царе, сам. Млаци ти само твојата глава ова да ти текни. Кажи од кај си го научило ти може да биди многу лошо. Оти лошо, чести царе. Ти реко, сам го смислив. Немој така, бре, момче. Ја знам се. Чунки се најдоа двајца твои пријатели да ми подкажат. Немој да спомнам нешто да за ова, за визбата. Кога е таква работата, ќе ти признам. Татко ми ме научи за ова. Тој ми каже. Аферин бре, момче бре. Ашко сум што ми помогне и мене. От јас долги години се умев, се думав, се кумев, како да го сиктеристам овој лош абе, а ти се ја ми помогна. Слушате ли, бревире? Оти еден збор на стар човек може да куртули толкова глави од смрт. Гледате ли дека старите треба да се чуват? Чунки, старите многу виделе и многу поминале. Старите се како диреци во куќата. Ако ги нема диреците, куќата ќе падне. Фала многу, чести царе. Многу фала. Ова што го кажа сега, како планина од плечи да ми падна. А јас си реков, летна и мојата и татковата глава. Не бери гајде, момче. Тебе ќе те наградам за ова работа. Хала многу. Хала, чести царе. Рече татко мој, царот наш не е лош, туку е добар и мудар. Ете, гледате ли старите колку се мудри? Од сега да тргнете и да речете, појде овој лош адет не се држи. Разбравте? Разбравте. Е, така. Старите треба...